Okul uvrato. Мотан шал, облекувам бунта. На носите, на влекувам... Штип подготвува нова театарска премиера. Станова збор за представата Чекачот, која е работена според романот Јад на штипскиот драматург Трајче Кацаров. Да ставиме крај на дилемата дали ние луѓето имаме судбинско време или она мерливо време, она механичко време со кое што се носиме и кое што е наш изум, е представува она кое што го одмерува или да речеме кое што спротиставува на се она што значи наша или судбинска определба. Представата Чекачот е монодрама која представува предизвик за читање, толкување, а најмногу за играње. Се се сведува или кој ќе направите сума сумарно на некакво чекање. Откако ќе се родите, чекате да отидете во градинка, чекате да завршите деветолетка, да завршите средно училиште, завршите факултет, да најдете работа, да се омажите, да се ожените, чекате да имате подобар живот, чекате да имате подобро здравје и на крајот чекате да умрете. Представата е во продукција на Домот на млади и театарчето за слушање и гледање од Штип, а нејзината премиера е најавена за оваа недела. Премиерата ќе биде на 5 ноември во четврток од 19:30 часот во просториите на Домот на младите и понатаму значи во континуитет ќе правиме и театарски представи за пошироката публика. Организаторите се надеваат на голема публика, бидејќи тврдат дека пиесата Чекачот е направена за да му помогне на човекот во потрагата по себе си. Отрови оно колку што се одржат сите хемиски бомби. Е, од саламите, од колбасите, од вршлите, ај од маргарините. У!